Приватната здравствена установа Примариус доктор Самарџиски денеска одбележа 30 години од постоењето. Големиот јубилеј е континуитет од доверба и семејна традиција, изјави основачот доктор Цветенка Самарџиска Манева. Отварањето на кардиолошката ординација е резултат на 30-годишното постоење, кое што се должи на чесноста на нашата работа и која во континуитет продолжува и во иднина со отварање на нова апаратура, нови дејности и посветеност на нашите граѓани. Големиот јубилеј денеска е потврден и продолжува со отварање на нова кардиолошка ординација со која ќе раководи доктор Борислав Манев. Доктор Манев специјализирал кардиологија на Универзитетскиот клинички центар Мајка Тереза, а во ехокардиографијата се надградува во Брисел, Љубљана, Салцбург и Виена. Зад него има 12 години работно искуство. Што за доктор Манев и за пациентите значи отварањето на ординацијата Кардио Манев? Претставува една голема чест и благодарност до моето семејство што овозможија услови каде што можеме да практикуваме целата медицина и знаење што го стекнав во последните 12 години како доктор и специјалист по кардиологија. Кои видови на здравствени услуги ќе ги дава Кардио Манев? Така, значи, во новиот простор сме опремени со два ехо апарати, најсовремена апаратура, опремена со вештачка интелигенција, автоматски мерења, ќе пружиме доплер на крвни садови, периферија, каротиди, коронарен стрес тест, спирометрија, но покрај оваа апаратура ние вложуваме еден многу битен сегмент е нашата лабораторија, каде што ги има сите можни испитувања и параметри комерцијални достапни од крвта, со тоа што пациентите кои што ќе дојдат овде можат во еден ден да ги добијат сите услуги потребни за дијагностика и третман на кардиоваскуларните заболувања. Приватната здравствена установа Примариус доктор Самарџиски располага со четири матични лекари, специјалистичка ординација по интерна и дијагностичка лабораторија, аптека и високотехнолошка медицинска опрема.